Робусната пропагандна машинерија која безпоговорно газеше по вистината осмер, довното добивала и погонско гориво со специјални адитиви. За комодитетот да им биде целосен, нестварно и лудо им се префрлани купишта пари, ама не за некој странец баш на нивната програма да види колку привлечна дестинација за вложување Македонија, туку за трајно да им ја одземат слободата и да си го купат молкот и лагата. Прашуваме, зошто биле плаќани милиони евра на македонски медиуми? На каков начин македонските медиуми можеле да привлечат странски инвестиции? Каде оделе тие пари? Кој се богате во тие пари? Сигурно не народот. Народот се пљачкал. Е, затоа победува ВМРО да помане. Секоја победа на крајот е склона кон неминовен поразот и ниједна не горела до зори. Но за да бидат тие достоинствени и победата и поразот, мора да се базираат на начела до кои очигледно никој нема намера да се придржува. Чувствителната јавност реагира бурно кога демократските постулати повторно стануваат жртви на традиционалната близкост. Драги Рашковски го ангажираше својот кум, Дејан Костиќ, како правен застапник на Генералниот секретаријат на владата, но и на неколку други институции. Излетена тема е. Значи, кумството е, оваа држава, толку многу кумови има на различни кумашини и кумашинки. Господине Заев, приберете се ги со работниците. Додека некој треба да се ги подсобере, друг кооптира личности на кои се обидел да им ја уништи кариерата и им се заканувал дека за нив единственото погодно место е таму, каде соортаците би саделе компири. Подпирањето на нив е израз на очајната калкуланска потреба да се добие мандат плюс. Па од нив лично обвинетите за бандитизам и грабежи наеднаш стануваат добри домаќини и успешни стопанственици. Го гледа он у затвор, си вика, а ја градоначелник си станам. Шубаво ми тегна. Отако се заглави, јас си земав 90.000 евра, сега уште градоначелник си станам, штубава работа ова, еден у затвор, еден градоначелник од ротациите. Е, нема да може така во Могила. За Обштина Могила Сизино го предлагаме господинот Стефче Пивковски, познат стопанственик, честен и работлив човек, со голем углед во Обштина Могила. Е, не може така. Таквите луѓе во Идризово, кај што им е местото. Но има и такви на кои можеби незаслужено им се пружа шанса, иако очигледно ја изневеруваат дадената доверба. Наместо санкција за непримерениот однос кон институцијата која ја изиграа за да направат поголемо салдо на својот политички кредибилитет, формалниот шеф со свештеничка поза е подготвен дури и авансно да даде прошка и да го врати изгубеното јагне во собствената паства. Ако Таравари не победи на локалните избори, вие ќе го вратите во владата како министер за здравство? Кој не заминал, на одмор ја. Не, добро. Да, ќе го врати. Јас немам намера да прифатам од него оставка, ако веќе тој се не инсистира. Ама добро, мене е ова што го споменавте сега за Таравари, јас го доживам како владата да е резервна клупа за евентуално неуспех на локалните избори. И на крајот, кога треба да се подлече црта, да се направи прецизна анализа и да се разграничи до каде е работата и како натаму. Предложивме на Европската комисија да се направи еволуција на сите проекти што се направени од 2005 година до денес. Така да таа еволуција ќе коштала и околу 150.000 евра. Нема време за еволуција, особено не со евалуација. Се чека револуционерен исчекот.